Сметам дека медиумите генерално се фокусирани на дневно-политички работи. Многу често работата на граѓанските организации останува запоставена од страна на медиумите. Сметам дека е потребна посилна и поцврста соработка на медиумите и граѓанскиот сектор, затоа што во најголем дел од случаите токму информациите кои што ги нудат граѓанските организации се едни од најрелевантните и најквалитетните информации за јавноста. Генерално во медиумите сметаме и дека недостига професионалност и доволно застапеност на граѓанските организации во медиумите, па поради тоа сметаме дека би требало да се зголеми интересот кај медиумите за известување за локалните вести и за случувањата кои што би биле насочени кон информирање на јавноста за која што работиме. Потребна ни е мала доза на поголема професионалност и поверодостојност во пласирањето на самите информации и начинот на кој што ја креираат медиумската порака. Ние како граѓански организации очекуваме и поголема поддршка од медиумите на локално ниво, зборувам за организациите кои што работат локално, бидејќи за нас е особено значајно нашата работа да биде препознаена и да биде пласирана на поширока јавност од страна на медиумите. Поголем пласман на позитивни и успешни прикаски, бидејќи од нашето искуство има многу голем дел на позитивни приказни и успешни стории кои што не го нашле своето место на медиумите, а од друга страна некако се потенцира се негативната слика и негативните ситуации. Така сметам дека кога медиумите во поголем степен би ги потенцирале успешните приказни, би ги поттикнале и другите да направат нешто позитивно. Недостига континуитет во однос на следењето на некоја граѓанска организација, не ад хок според потребите на медиумите. А од нашата организација би можела постојано, кога има некој резултат, јасно, концизно, подкрепено со факти, со интересна содржина, согласно потребите на нашата целна група, тоа да го презентира, па можеме и да имаме свој новинар кој што ќе биде како дел од тимот, така да повеќе ќе ги следи нашите активности. Односот помеѓу нашата организација и новинарите е се подобар и подобар. Во рамки на сите проекти во кои учествува нашата организација се вклучени и новинарите и можам да истакнам дека нашиот однос станува онаков каков што треба да биде. Едно поле каде што би можела да се подобри нашиот однос е комуникацијата, доколку таа би станала пофреквентна и подинамична, двете страни би оствариле некаков бенефит. Ние од една страна ќе допреме до што е можно поголема група на луѓе, а тие од друга страна ќе имаат добар контент за нивните медиуми.